Почитувани, СДС за само 4 месеци направи хаос во уметноста и ја врати Република Македонија во 1949 година. СДС воведе цензура од севернокорејски тип за секое различно мислење и за секој автор или дело кое не ѝ се допаѓа на владата на Заев. СДС целосно ги партизираше и парализираше културните институции. Нивната политика е длабоко навлезена во областа на културата. Министерот Алаѓозовски и неговиот ментор Заев поставија луѓе на одговорни позиции во институциите, кои не ги исполнуваат обврските што ги имаат, туку се ставени во целосна функција на партијата. Директори, ВД директори, раководители буквално ги злоупотребуваат своите позиции во културните установи, секојдневно вршејќи политички хајки и притисоци кон своите вработени кои не им се истомисленици. Политичкото самоволие на СДС во културата покажува дека за нив државата и партијата е едно и исто. Деструктивноста на СДС кулминираше деновиве кога Алаѓозовски и неговите културни директори без никакво образложение ја повлекоа претставата на бардот на македонскиот театар Љубиша Георгиевски. Неодамна слично путешествие имаше и филмот на Лабина Митевска, која обвини за цензура и политички притисоци во отворено писмо до Заев. Во Македонската опера и балет исто така новоназначените директори ја злоупотребуваат својата функција и вршат притисоци врз македонската оперска певица Ана Дурловски. Секојдневно сме сведоци на недемократските потези на министерот Алаѓозовски, неговите советници и директори. Тие во име на културата, без некакви образложенија, самоволно откажуваат претстави, цензурираат филмови, стопираат капитални уметнички проекти, вршат притисоци врз уметниците и така натаму. Затоа граѓаните сѐ повеќе веруваат дека оваа на сила формирана влада наскоро ќе го доживее својот крај. Со тоа ќе запре агонијата на целото општество, вклучувајќи ја и културата, како еден од основните детерминанти. Првиот чекор за враќање на државата кон нејзините основни вредности ќе биде направен на 15 октомври, кога со голема победа на локалните избори ќе започне процесот на враќањето на државата кон граѓаните.